подпредседател на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, пред се почитуван народ македонски. Пред нас е закон за нефер трговски пракси, закон со кој владата на Република Македонија, односно секторот економија и некои други сектори излегува во јавноста и рекоа ќе ја регулираме цената на храната. Тоа нема да се случи во ниту една ситуација, затоа што овој закон не е доречен и остава многу простор за самотолкување. Ова нема да се регулира уште повеќе веќе виденото сценарио и со законот дополнително ќе се утврдува листа на производи за кои ќе се однесува закон. Значи, ние сега тука дискутираме нешто за што не знаеме за што ќе се однесува. И можам да предпоставам, кога станува збор во Република Македонија, нешто што дополнително ќе се регулира, без при тоа да се излезе во собраниска седница, на говорница, се каже ова го правиме за тие и тие производи, затоа што имаме ваква и ваква состојба и сакаме тоа да го постигнеме. Тоа кога нема да ви го направи Министерство за економија, тогаш ни станува сосема јасно дека ќе има дополнителни шпекулации и дополнителни влијанија врз бизнисот, односно тоа што веќе го гледаме, Министерството за економија, место да ги решава работите, ги комплицира до крај. Проблемот нема да се реши затоа што повикувањето на директивата на ЕУ е од 2019 година. Значи, Министерството за економија ја знаеше ова директива и ако сакаше да ја донесе, ќе ја донесеше многу порано, благовремено, за да го регулира тоа што се регулира со Европската директива, тоа што го направиле умните луѓе во Европа. И тие дебатирале, и тие разговарале и виделе дека во моментот на кризи ова е неопходен закон за да се дорегулира и така прилично добро регулираниот европски пазар на храна со така наречените фер трговски пракси. Односно, да се избегне се она што е нефер во трговијата. Усогласувањето со таа директива, според моје лично убедување, е сосема во ред, затоа што навистина се воспоставуваат правилни односи помеѓу производителите, добавувачите. Меѓутоа, секогаш кога Министерство за економија и владата на Република Македонија, предводена од СДСМ и ДУИ, ќе се уфрлат во некоја ЕУ директива, ќе сватиме дека во суштина се она што е надвор од ЕУ директивата е комплицирано, недокажено или во најмала рака неиспитано. На нас овде дополнително ни се воспоставуваат и односи помеѓу големите трговци и синџирите за набавување на храна. И многу недоречености, иако станува збор за еден член, еден став кој го регулира сето ова, меѓутоа, ако го добро прочитате, и самиот избор на зборови е типичен за Министерство за економија да не знаеш за што зборува. Не знаеш за кој се однесува и што се сака да се постигне. Меѓутоа, во суштина, јасна е тенденцијата да се излезе пред избори и да се каже дека еве го донесовме законот за нефер трговски практики, ќе се однесува на 30 производи, не знаеме за кој, и во иднина сме го регулирале пазарот, односно ќе ја стабилизираме состојбата со цените во маркетите. Многу несериозно и сметам дека намерно е така конституиран тој фамозен член затоа што немат направено добра анализа во Министерството за економија. Не може да имате во земјоделието урамноловка. Не може се да решите со 1%. Не е се исто. Не се сите производи исти. Не е производството на храна така едноставно. Сосема различни приказни, различни факултети, различни смерови
вие лозарство, вие овощарство, вие сточарство, вие житариците. Не ми е ясно како успеавте да најдете уравниловка помеѓу сите тие земјоделски производи. Тоа е несериозно и само говори дека не се сака да се постигне ништо со закон. Овој закон ќе има многу проблеми во неговото спроведување, ќе има сериозна реакција од различни чинители и да не се чудат граѓаните на Република Македонија кога станува збор за владата на СДСМ и ДУИ во дадени ситуации да снема одредени производи. Снема леп, еден период снема млеко, еден период немаше зејтин, еден период настана хаос. Да не зборувам за инфлацијата во земјоделските производи, кој во еден момент достигна фамозни 35 до 40%. Зборувавме дека стално носите закаснети мерки, дека не можете да го сватите проблемот, дека не можете да го абсолвирате проблемот и најдобро во такви околности е да ја повикате науката кога веќе не ја слушате опозицијата да ви го реши проблемот. Меѓутоа, гледаме дека тоа не наидува на интерес во Министерството за економија и кај владата на Република Македонија. Не наидува на интерес затоа што, кога би направиле јавна дебата за оваа тема, тогаш ќе дојдат стручњаци и ќе ви речат ова е смешно што го работите. Злоупотребувате нешто што е навистина добро од Европската Унија и треба да го донесеме и во ред е да се донесе. Меѓутоа, ќе беше во ред само дословно да го преведете и да го донесеме законот, односно директивата, онака како што е во Европската Унија. Прашањето е зошто ги искомплицирате работите? Зошто ги усложнувате работите и зошто не дозволувате и добрите пракси, и добрите закони да профункционираат во Република Македонија? Па сме доведени во ситуација кога збореме за нешто што е добро во Европа, сега да го критикуваме. Овој закон требаше да го донесеме со акламација, 5 минути расправа и така натаму, ако не се замешаше Министерство за финансии со своите неспособности. Не можете, господа од Министерство за економија, да го решете проблемот на финалните цени со овој закон. Не се поврзани една со една работа. Далеко од тоа да сватите причината за инфлацијата, далеко од тоа да ја сватите состојбата во земјоделието во Република Македонија. Законот во делот Европска директива нефер трговски пракси е 100% добар. Делот каде што вие се смешувате и што сакате пред јавноста да излезете, ќе го регулираме пазарот на храна, ви е промаш. Не се работи така. Пресериозна тема е. Прво нему е место таму законот. Ова е проблематика на земјоделие, ова е проблематика на земјоделски факултет, на сите институти земјоделски кои се занимаваат со оваа работа. И за ова требаше да имаме јавна дебата за да го конечно регулираме пазарот со земјоделски производи. А не вака подметнување. Пред избори ќе кажеме, еве го решивме. Ако вие имавте решение, господа од владата, тоа ќе го направите 2019 година и немаше да има инфлација 40% на храната и многу работи ќе биде решени. Вака пред избори го чувате законот и сега само за предизбори маркетинг излеговме со закон. Законот има преодни рокови, никогаш нема да го види денот на оваа влада. Тоа ви е интенцијата, тоа ви е законот. Да излезете на избори да кажете имаме закон кој нема никакво да го примениме. Овој закон понатаму мора да се доработува. Дури прашање е дали со амандмани може да се подобри. Можат одредени членови да се подобрат. Меѓутоа, суштината на проблемот не го решавате. Ви треба сериозна научна дебата, анализи за да ова се реши. Вака јасно е тенденцијата, пред избори се затрупа собрањето со закони кои само треба да ви послужат за маркетинг и далеко од тоа да ги решават проблемите. Преодните рокови нема да го видат овие закони белиот ден. Благодарам. Има збор Миле Левко.